колку и да се слаткоречиви, колку и да се кријат за своите академски, политички, социјални статуси, позиции и титули, националистите се и остануваат обични измамници и насилници. Предрасудите и омразата ги откриваат несигурноста и неспособноста тие да се соочат со реалноста, да изградат сегашност за себе и за другите, и да изградат иднина за идните генерации, за поколенијата што доаѓа. Националистите и нивните лидери се затворени во темни и студени места, каде што владее тишината што ја бара деспотот од своите поданици. Тие што му се оддаваат на национализмот и омразата, доброволно се согласуваат и со собственото робство. Тоа се тесни ќелии во кои владее болест и распаѓање. И слугување на едноумието и затворениот круг на моќниците кои се богатат на грбот на оние што се исплашени, поделени и огорчени. Националистите живеат во имагинарен свет, каде што митовите, глупавите бајки и фактите се испреплетени. Тоа е простор каде што етничката омраза и шовинизмот ги креираат крволочни манијаци во академиите, политиката и институциите, на работните места, во училниците и универзитетските амфитеатри, во кафеаните и чајджилниците, на стадионите, па дури и во градинките. Заштитено со меѓусебното подценување и непознавање, секое етничко трло си гради митови за големината на собствената нација и ништожноста на другите. И така се создаваат и одржуваат во живот тие паралелни светови со митови и лаги, вткаени во секоја пора од животот. Различноста е богатство и предност во секоја смисла на зборот. Различноста е богатство во секое место, во секое време, во секоја ситуација во животот. Толеранцијата и почитувањето на различноста не се ставки во некое мени, па денес ке ги одберам, а утре не. Секој ден важат принципите на толеранцијата, не сватена вулгарно и искривоколчено, туку како основа за инклузивното општество, за грижата за секој човек, без оглед на неговото потекло, припадност, определба или социјален статус. Човековите права и слободи, еднаквоста, им припаѓа на сите подеднакво, на секој човек, само затоа што се родил како човек. Еднаквоста не може никој да ја даде, не може никој ни да ја одземе. Често изгледа невозможно, но толеранцијата, мирната разврска на конфликтите и почитувањето на противниците, а не нивно прогласување за непријатели, е еден од подобрите начини да се сочува човечкото достоинство и да се направи светот подобро место за живеење. Почитувањето и негувањето на различностите го прават човека поголем и побогат. И зависи од секој од нас. Секој ден сме исправени пред изборот. Монохроматска сиромаштија на духот или непрегледно богатство на различностите. Зло, страв, поделби и насилство или добрина, солидарност и човечност. Иднина или небиднина. Ако сте го пропуштиле вчерашниот ден, не значи дека не можете да бидете подобри луѓе, да ја почитувате различноста кај другите. Од денеска, од сега.